Нешто по 22 часот вечерва, откако предходно беше дадена едночасовна пауза, на ред конечно дојде амандманската расправа за измените и дополнувањата на Законот за високо образование во ресорната Собраницка комисија за образование и наука. За овој предлог закон има поднесено околу 90 амандмани, а на дневниот ред на седницата на ресорното тело беше ставен како осма последна точка. Инаку паузите, од кои најдолгата беше 4 часа, денеска беа главна одлика во работата на комисијата за образование и наука, како и непродуктивните интервенции на ДП до председателката на комисијата Олга Најденова, дека не работела според деловникот и што не ги добиле амандманите и на албански јазик. Како и да е, вториот комисиски филтер го поминаа предлозите за измени во законите за основни и за средно образование, во Законот за педагошкиот факултет, Законот за наставници во основно и во средно образование, Законот за формирање Академија за наставници и предлог Законот за обука на директори на основни и средни училишта и предшколски установи. Вкупно предложени амандмани за целиот пакет измени во основното, средното и високото образование изнесува околу 150, во најголем дел поднесени од Демократската партија на албанците, кои микрофонот при образложувањето на поднесоците нечесто го користеа да го глорифицираат албанското во Македонија. Бидејќи имате два јазика кои што се уставна категорија, за другите јазици може да правите такви комбинации како што препорачувате, но доколку не ја прифатите оваа реалност, а ние сме милион албанци, може би и повеќе. Не знаеме, не го спроведовте пописот, но сигурно сме повеќе од вас. И со кое право вие им го негирате правото за употреба на јазикот? Македонија треба да функционира како држава на албанците и македонците. Во ова држава живеат и други заедници. Турци, Срби и така натаму. Значи, нема тука од кого да се зема или кој да дава. Па добра, ама тогаш требаше законот да го формулирате амандманот на албански јазик. Значи, вие не мислите дека и другите имат право да имат лиценци на свој јазик. Најголем број од амандманите на ДПА се однесуваа на вметнување на одредницата за правична застапеност на сите етникуми во Македонија, во советите, комисиите при избор на наставни програми, како и во управните органи и тела на Академијата за наставници. Правична застапеност на сите етникуми ДПА со амандман ке бара и во одборот за акредитација задолжен да го спроведува државниот испит. Амандманот се предлага поради тоа што при формирање на комисијата да се пременува началото на соодветна и правична застапеност. Во целиот пакет закони за образованието имаме голем проблем за тоа што советите и комисиите нема да го почитуваат воопшто началото на правична и соодветна застапеност. Поред некои информации, членовите на Комисијата за образование и наука вечерва ќе треба да ги поминат сите 90 амандмани за предлог измените на Законот за високо образование.